Состојбата со кучињата скитници во Струга е вон контрола и понатаму. Граѓаните алармираат за нови напади. Активистите пак пишуваат за масовно труење на уличните кучиња. Пред неколку дена од глутница агресивни кучиња беше нападната и стружанката Нела Стојановска, која заврши во болница со рани од угризи на раката и ногата. Таа раскажува за стравот кој го преживеала. Кучиња од кои што сите се втрчаа кон мене, едното ме касна за левата нога, другото за раката, третото ми скокна врз градите, со што лаеше вака врз мене, јас со левата, рака да го туркав. Само за да ја одбранам фацата, нели, да немам каса и на лицето. Успеав некако, се оттргнав од нив. Во следниот момент сите застанаа околу мене, со тоа што ај буквално бев спремна за втора тура за ново касање, за среќа заминаа. И се спасив, да, поминав со неколку убоди. Но поентата е тоа што кучињава имаат огромен замав за мене во градов. Јас нема да сум последната жртва, ниту бев првата. Стојановска вели дека е голем љубител на кучињата и секогаш била на страната на заштитата, но бара општината итно да преземе мерки за решавање на овој горлив проблем со кој се соочуваат стружани. Кучињата не смеат да бидат на улиците, а граѓаните не можат да живеат во страв. Институциите овој проблем не го гледаат како проблем, не се замараат воопшто со ова, затоа што до нив не допира. Ова не е ниту еден од нив повреден. Нормално се шетаат тие слободно. Не ги интересира за нас граѓаните. Во меѓувреме на социјалните медиуми се објавуваат нови видеа од агресивни глутници кои напаѓаат граѓани низ градот, а од општина Струга бараат да со преговорот на омраза и навредите на социјалните медиуми. Во спротивно, тие ќе пријавуваат во полиција. Секаде читаме и слушаме говор на омраза со многу висока доза. Се разбира, не можеме да ја изгасиме или блокираме емоцијата на граѓанинот кој во многу случаи е сосема во право, а понекогаш и ние се согласуваме со него. Сепак ние во никој случај нема да дозволиме институцијата, општина или градоначалник да бидат цел на поединечни изливи или пак место каде што некој од вас сака да го изрази својот највалкан можен речник. Не дозволуваме да не нарекувате убици и платеници со крвави раце, место на ужасот, бескрупулозни, големи кучиња на општината и што ќе ви дојде при уста, велат од општина Струга. После масовното убивање со пушка на десетина улични кучиња, градоначалникот Мирко најави дека е распишан тендер за заловување, кастрација, стерилизација и нивно обележување и враќање на улица. Воедно направен е проект за изградба на стационар, но за неговата реализација Мирко бара финансиска поддршка од државата.